Кај беше таткото да внимава каде му оди детето? Сега е многу гласен, а дали еднаш го прашал својот син со кого се дружи? Нигде го немаше, сега се дере на сил глас, за што се прашувам, требаше да се дереш на синот твој, ама не знаеш каде е и што прави. Не бе, вие сте забегани, у мозокот сте удрени бе. Ја, еј, ја не ќам да видам вакви луѓе. Значи Ѓорги беше еден од најјаките тапанари у држава. Тапанар, значи леб вадело тоа човек. Уметник, музичар, пар екселанс. Уметник, музичар, шо, не, не, не сте тоа. Не можам да го сватам овој момент, да ти толку ти пречи вистината, толку ти пречи вистината за политичкиот субјект за кој што си гласал, да си спремен да навредуваш луѓе кои што го изгубиле најмилото, само за да се докажеш дека си го прави, да си го оправдаш својата политичка одлука. Не се, јас све си мислам дека се лажни профили. Не се, бе, проверено е, све е ова проверено. Ако прифаќаат луѓе кои што имаат нормални профили на Facebook, инструкција таква, за такво нешто да пишуваат, тогаш стварно се не толку. Кои сте вие, неписмени, неинтелигентни? Што да кажам на овие коментари на социјални мрежи? Од луѓе возрасни, речеш поминале нешто у животот. Не е најбитно кој е на власт во оваа држава. Поентата е дека ништо не се смени во оваа држава.